докадеќе оди со беззаконие во држава, но истина не ни е јасно. Дури од аспект на најучените, највисоко образовани луѓе во државата, носители на јавна функција, ректор на универзитет да прави вакви работи, на вистина не ни е јасно. Во оваа држава секој си прави што си сака. Остро реагира првиот човек на сонкот како Уким реши да си направи уште еден синдикат. Иницијативата ректорите да формираат засебен синдикат на ниво на факултетите е скандалозна, но и е против законот за работни односи, вели Јаким Неделков. Упати апел до нив подитно да престанат со, како што рече, атакот врз универзитетите, зашто тоа било кривично дело. Веднаш да престане атакот за формирање на нов синдикат, со тоа ќе се заштитат и ректорите, деканите и генералните секретари на универзитетите за правење на кривично дело, да не ги малтретираат вработените во универзитетите и веднаш ректорите да не викнат нас, СОНК, како социјални партнери на ниво на работодавец да подпишеме колективни договори. Според Неделков, најверојатно целта на новиот синдикат кој се формира предизборно е да него подпишат колективниот договор со кој просветните работници треба да добијат 10% повисоки плати, бидејќи пари во буџетот најверојатно нема. Со тезата дека доколку не се формира таков синдикат и доколку не се зачленат сите во тој синдикат, ќе нема зголемување на платите во високото образование за 10%. Што вие предходно преговаравте и подпишавте таков договор за покачување на плати? Се разбира дека подолг временски период преговаравме за висината на зголемување на платите во високото образование. Значи, апсолутно не постои никаква причина се формира нов синдикат, освен ако нема некои скриени намери. Предходно на барањето од ректорите на државните универзитети да се формира нов синдикат, реагираше и независниот академски синдикат. Тие побара Уким веднаш да се откаже, зашто и онака високото образование го достигнало дното. Сега на потек се ректорите од државните универзитети да се изјасна што ќе преземат понатаму.